Не ме върви, пъти. Много я пикна в нас. Да,
Никако, треба дисинува да се види любото со работи, треба вака да виска што се тоа. Дева бе мислам мојка, тоа со малце ка би коректирал има едно за мен. Ќе можеш што да поверам тоа така. И на место там, и на место. Тоа ги гледа да се фелјанци сам со. На Зеник Зема што ме помош цело време. Е добро, тој ме е главниот него учител, мастер го бил. Зема не се ламо во Трапан. Прави. Ела подценка негде да се приде. Или таму се и кај ќе дори. Ajde, hop!
Случиш бе? Има лъж, бе, самолът го няма. Що няма? О, сега са ома. А Зайре? Зайре имаш? Зайре? И ти знаеш ли една бъде на Зайре да имаш? Избора за деца или за... Не шуе Зайре за... Значи, гнидане съм, ако не е работа, по-добра стюрт.